Само оние ученици кои што поднеле документи за упис во економската струка, а беа одбиени во првиот уписен рок, од денеска ги исполнуваат потребните поени, бидејќи Министерството за образование и наука во последен момент ги намали од минимални 60 на 50 поени и со тоа намалување ќе бидат примени уште 25 ученика во гимназијата Љупчо Сантов. Во општа гимназија нема одобрение за намалување на поените. Денеска во СОУ Љупчо Сантов во тек е вториот уписен рок за запишување на ученици според конкурсот за запишување ученици во јавните средни училишта за учебната 2017-2018. Бројот на запишани ученици во училиштето останува ист како бројот за кој информиравме по првото запишување, односно по запишувањето во првиот уписен рок. На барање на нашето училиште до Министерство за образование и наука за намалување на потребниот број на поени за запишување на ученици, денеска добивме одговор на барање во врска со нашиот допис со кој не ни е дозволено да ги намалиме поените, така да останува да информираме јавноста дека и понатаму минималниот број на поени според конкурсот останува 60 поени. Ако не добиеме друг одговор на нашето барање во врска со уписот на ученици во вториот рок, за жал ќе нема да можеме да ги запишеме сите ученици кои што имаат помалку од 60 поени. За потсетување дека по завршување на второто пријавување од првиот уписен рок во средните училишта во гимназиско образование се пријавиле 92 ученика, а од нив запишани се 79, бидејќи тие ги исполнувале критериумите со минимум 60 поени. Во стручното образование од пријавени 87 примени се 45, а денес бројката се зголеми за уште 25 ученика. Во Средното општинско училиште Ѓошо Викентиев во првото пријавување се пријавени 164 ученика во трите струки, од кои примени се 61 во електроструката, 35 во машинската и 16 во сообраќајната струка. Стручните училишта сами на наставнички совет си ги намалуваат поените. Во Средното општинско училиште Гошо Викентиев, ние сме средностручно училиште, бодовите секоја учебна година, ние како средностручно имаме можност да ги намалуваме за по 5 поени. Намалени се бодовите во сите струки со исклучок на профилот електротехничар за електроника и телекомуникации, каде што паралелката беше полна со 34 ученици, уште во првото запишување во првиот уписен рок. Денес, значи, имаме запишано само пет ученици до сега, од кои што четири се во струката за електротехничар, електротехничката струка, во профилот електротехничар за електроника и телекомуникации и еден нов ученик во профилот од машинската струка во машинско-енергетски техничар. Инаку, во Кочани годинава има за 30 помалку завршени деветоодделенци од ланската година, или вкупно 320. Во Средното општинско училиште Гошо Викентиев најголема заинтересираност деветоодделенците покажале за електроструката, за профилот техничар за компјутерска техника и автоматика. А во Средното општинско училиште Љупчо Сантов, за разлика од минатата година, годинава поголема заинтересираност има за општа гимназија.